Екипата на Пелистер во Битола ја победи Брегалница со резултат 1:0 во реванш натпреварот од полуфиналето на Македонскиот куп. Бидејќи првиот меч во Штип заврши нерешено 2:2, екипата на Пелистер се пласираше за големото финале. За противник во финалето ќе ја има екипата на Шкендија, откако во реваншот во Тетово загуби со резултат 0:1 од Вардар, но во првиот меч славеше во Скопје со резултат 1:3. Така овие две екипи ќе се сретнат во финалето на Македонскиот куп, кој ќе се одржи на 17 мај, најверојатно во Штип. Неофицијално градот Штип ќе биде домаќин поради заштита на арената во Скопје за суперфиналето на Европскиот куп, кој ќе се одржи во месец август оваа година. Теренот на градскиот стадион во Штип е еден од најдобрите во Македонија, а постои веројатност финалниот натпревар да се одигра и во вечерен термин, односно под светлоста на рефлекторите. Градот Штип е на добар пат, по втор пат да биде домаќин и организатор на едно финале во купот, откако во 2012 година се одигра и финалето помеѓу екипите на Ренова и Работнички, во кој славеа тетовчани со резултат 3:1, а тренер на Ренова беше штипјанецот Влатко Костов.